Шестата поред самостојна изложба на Валентина Илиевска, прва изложба минијатури е насловена Фортификација на Сино. Истата е продолжение на приказната отпочната во 2013-та со минијатури, со поддршка од НЛБ Банка, во чисто изложбен салон беше и поставена. Голема благодарност до вас што секогаш верно ме пратите и секогаш сте нели достојни и лојални за барем за нас уметниците што секогаш ќе не изнесете на еден пиедестал пред самата публика. Изложбава по шести пат како самостојна изложба се представувам, по трети пат во Скопје, за прв пат со минијатури како добитник на НЛБ Банкава. Кога 2013 година, кога имавме изложба мини арт, за прв пат тогаш добив, бев прв учесник и што добив награда од НЛБ Банка, по тој повод, значи, дојдовме на идеја да се организира самостојна изложба и тоа баш на минијатури, бидејќи така почнам приказнава и така сакавме да се оствари да се реализира. Ден по изложбата Илиевска, сумирајќи ги впечатоците, истакна дека е презадолна од приемот на публиката, но и од критиките на собствената уметничка фела. Впечатоците беа изненадувачки супер, бев стварно позитивно изненадена со оглед на тоа дека поради да кажам некои немири и несогласување во државата што не се случуваат, културата и уметноста сепак продолжуваат да се борат со своите сили. Фортификација на Сино содржи 28 дела поставени на 7 постаменти кои ги символизираат 7-те светски чуда. Како 7-те човекови вредности што на еден, да кажам, комичен начин ги поистоветувам со 7-те светски чуда што за жал нели малку ги запоставивме нив. Тие се поставени како едни бедеми, минијатурите, малите минијатурни слики, се поставени како бедемски страни што го штитат оноа квадратот, што беше дводимензионален. За прв пат на оваа изложба се појавува во тродимензионална форма, во својот облик, што низ моево творештво таа коцка се поистоветуваше, мислам се оправдуваше преку само метафизичкиот свет. Ја сега имав таа храброст да ја представам, значи, во објективноста, во своето постоење, да ја произнесам на самата изложба. Валентина Илиевска е родена 1987 година во Скопје. Дипломира на Факултетот за ликовни уметности, оддел графика и графички техники во класата на професор Мирко Вуисиќ, со насока на конзервација и реставрација. Учествувала на бројни изложби во државата и странство, ликовни колонии од регионален и интернационален карактер. Веќе во месец април ќе има ново представување на заедничка изложба во соработка со Национално установа Центар за култура Трајко Прокопиев.